се наоѓаме пред галеријата Мартиновски, навистина еден импресивен објект во Крушево, што може да се забележи уште од самиот влез кога доаѓате во градот од десната страна, веднаш ви паѓа во очи. А многумина се прашуваат дали ова е родната куќа на Мартиновски или е една стара крушевска куќа приспособена да биде понатаму во една ваква установа. Така, да, навистина во праксата, во многу во голем дел од минатите години се соочуваме точно со таа мисла на доста посетители кои доаѓајќи тука викаат ете одиме или ќе одиме или каде е куќата на Мартиновски. Често пати ја разрешуваме оваа дилема, ја да ја разрешиме сега уште еднаш официјално, што е староградска куќа од едно богато семејство, генерално откупена од општината Крушева, од општина Крушево од Јанко Таше, од фамилијата на Таху откупена, која 60-тите години се приспособува, се адаптира да стани галерија на уметностите на Никола Мартиновски. Која година е отворен како објект? 1968 година. Значи, во тој момент таа станува официјално галерија на Никола Мартиновски, секако тоа предходни тука се сместени и други, да речам, институции од јавен карактер, за после тоа се тоа да премини под националната установа. Значи, таа е направена галерија уште за време додека е жив Никола Мартиновски. Да. Дали се прави во консултација со него? Да. Одборот кој е составен за избор на неговите дела и пред се за избор на објектот во кој би ке биде сместена неговата галерија е во консултација и во целовремено, да речем, консолидирање со идејата на самиот автор Никола Мартиновски. Колку дела може да погледне посетителот доколку го посети овој објект, оваа галерија? Нема да бидам скромен и ќе кажам дека овде се наоѓа најбогатата поставка со негови дела. Значи, негови дела може да сретнеме и во други градови, и приватни збирки, и други музеи и галерии, но овде ги имаме 62 негови дела, од кои можам да кажам дека имајќи ја уште од првото, може би и најстаро негово дело тука изложено, кое ќе го видиме внатре, па се до 68. Значи, обсегот на неговите дела кои ги имаме во галеријава се обсег од до 68 година. Е, тука малце имаме под наводници еден проблем. Се надевам дека во иднина ќе ја збогатиме оваа збирка со негови дела од 68 до неговата смрт. Да погледнеме дел од овие навистина врвни уметнички остварувања кои што се наоѓаат во овој објект. Да, повелете. Ова е приземјето на оваа куќа. Што порано се наоѓало во приземјето на старите крушевски куќи? Да, класично и стандардно во долниот дел на приземјето била сместена економијата или простор за, како ние сега денес би рекле, кеварите, каде што се чувала храна, но и простори каде што се чувале и животните. Така да во истата таа куќа, затоа и подот приметуваме од цврст материјал, т.е. од камена плоча, да може да се одржува хигиената полесно. За разлика од тоа, подовите горе ќе видиме се од дрвен материјал, а карактеристиката за таваниците си останува и на овој дел од дрво. Според оние информации кои што ги имам, овој објект е стар околу 200 години некаде. Да, од прилика. Од прилика, пошто најстариот документ кој го наоѓаме е документ од дефтерите на Османската империја, така да мислам дека ги има тие години. Архитектонски не се има до сега истражувањето толку вдлабено за да се проба да се открие коренот на изградбата на куќата, но чисто се сомневам дека баш тоа лесно би може да се направи. Спратноста на куќата и распоредот на собите е задржан според оригиналниот. Или да, значи ништо не е изменето, архитектонски како надворешно, така внатрешно, задржан е објектот во својата форма и во својот состав. Секако во самите простории адаптирани се деловите, да речам, зидовите,
и така натаму. Но сето другото е во она негова постојана или првична форма, секако мора нели да сватиме дека биле направени нови врати, нова дограма која па повторно ја задржува, го задржува својот почетен концепт, својата форма, својот материјал и така натаму. Да продолжиме со оваа наша тура. Имаме интересни интересен момент тука. Скалишниот простор се дели на два дела. На два дела, од две страни. Е па една од карактеристиките на побогатите куќи, тоест побогатите фамилии кои можеле да си дозволат расширување нели на куќата, на просторите, па така да и влезот, скалилата помеѓу катовите се прават од две страни. Да погледнеме. Еве го, тој навистина интересен скаличен простор, каде што имаме можност да се качим од двете страни, но на крајот гледаме дека се спојуваат сепак. Повторно во еден. Скалилата во еден, да. И потоа се разделуваат за на вториот спрат во... Повторно во... двострано. Двострано. Да. Ова е првиот спрат на куќата, каде што најчесто било за оној дневен престој. Так. Поделбата на катовите на побогатите куќи, на првиот кат се сместени дневниот престој, престојот за брикле прием, времен прием на гости, додека спалните одаи, спалните простори се на најгорниот кат, т.е. на вториот кат. Да, ќе имаме простор да видиме една одаја од 19-тиот век, што се наоѓа веднаш позади вас, но сепак акцентот на целата ова репортажа, овој документарец го ставаме на ликот и делото на нашиот великан Никола Мартиновски, па да погледнеме оној негов прв период, односно на него прво дело, најстаро кое што се наоѓа во овој објект. Да, да поведете. Се наоѓаме, како што кажаме, во првата соба од галеријата Никола Мартиновски, која што носи едно интересно име, за сега како што е насловена, Париската, да, соба, затоа што, ете, тука се представени делата кои што се под влијание на оној период додека тој престојувал во Париз. Така, точно. Значи, неговата дипломска работа морам да ја потенцирам како најуспешна на Факултетот за убави уметности во Букуреш. Ја брани 1927 година за во наредната година тој да престојува во Париз, каде што се среќава со делата на сите тогаш познати уметници од европски ранг и нормално како за еден млад уметник кој почнал да ги впива тие работи, е нормално да ги да добие и влијание од сета таа плејада на современи европски уметници, меѓу кои Модилјани, и Пикасо, и сите останати. Тој често се нарекува македонскиот Модилјани. Дали тој му бил негов идол или најмногу зел од неговата уметност? Според моите гледишта, мислам дека има доста големо влијание добиено од Модилјани, иако не би рекол дека нема и од Сезан, дека не ги добива и другите елементи, но ете, некако на многу дела негови може да се види тој, ајде да речиме, мирис на та насока, ајде да кажам. Таа е та прва негова слика или најстара слика која ја имаме овде во оваа галерија, се нарекува Глава на жена, изработена 1928. Значи е периодот на Париз, на неговото живење, тоест гостување во Париз. Така да од ова дело, како најстаро дело, и така почнува и другите, дела, па затоа и собата нели се нарекува Париската соба или Парискиот период негов. Да, како што може да забележиме, тоа е 1928 година, потоа имаме тука едно дело Младинец Офес 29-тата и доаѓаме во 30-тите години интересни, да, дела, малку по-храбри во уметноста, каде што е представено голото женско тело, најверојатно она што тој тогаш го учил или го гледал во самата уметност во Париз. Да, секако и самата уметност, уште при студирањето на секој уметник,
го познава актот, тоест голото човечко тело, независно дали тоа женско, машко, детско и така натаму, секако во едни нормални граници на пристојноста. Така да не само влијанието на актот кој веќе е созреан во Европа, него и општо неговото влијание и од образованието, би рекол, дека му дава за подстрек да го слика актот. Но може би треба да го поврзиме и тоа негово сликање на актовите и со социјалниот период кој се случува во тие години, кои тој ги живее, кој ги гледа, каде што во понатамошните дела ќе го видиме таа негова поврзаност, може би, на голото тело на жената и на социјалната прилика во која живее. Исто така интересен и неговиот автопортрет, што се наоѓа тука, едно од неговите, може би, непознати дела кои што ги има. И јас така мислам, како автопортрет дефинитивно е најпознат, а и како препознавање, како неговото препознавање каде може да се сретни како името, тука се наоѓа и неговиот автопортрет од овој, мислам, на овој автопортрет мислам. Тоа е автопортрет од негов кој е препознатлив, би рекле со самото спомнување на неговото име, може да се каже дека тоа е тој Никола Мартиновски, тоа е тоа негов лик. Еден кубизам кој може да се препознае во делот овој автопортрет, но и она што во неколку негови дела, во дел од неговите дела, ќе приметиме темните очи. Та тежина, та темнина која ја дава душевната експресија, би рекле, на периодот. Тоа е неговата емоција која тој ја пренесува на своите платна, сликајќи ги ликовите на одредени луѓе, па ете тука и на својот лик, на својот автопортрет го прави тоа. Она што може би интересно, а малкумина го знаат, е дека токму поради сликање на голите тела, тој еден ден лежи во затвор. Како еден интересен момент од неговиот живот? Да, навистина интересно и... Очигледно, уметноста која се развива во Европа, значењето на уметноста, сваќањето на уметноста и уметноста која се развива во Македонија се уште две различни патеки. Македонската уметност е оформувана во уметноста на црковното сликарство, фрескосликарството, иконописот. Впрочем и самиот Мартиновски првите чекори и првите допири со уметноста ги среќава во ателието на Папрадишки. Мислам дека општеството кое овде живее или народот или како и да кажеме се уште нема добиено таа перцепција и таа европска уметност. И сега, кога вие доаѓате од Европа, со цел тој подстрек, со цела таа своја уметничка слобода, би рекол, тој ги прави во кафеаната Океан, ги прави тие фрески, тие мурали, всушност, во Скопје, со неморални голи женски тела во една представа на игри. Всушност и кај неговите дела кои ги имаме овде во галеријата, приметуваме доста дела кои се баш во кои баш е вткаена таа игра. Сега, нормално во една кафана таа игра не е игра нели на спорт, него е малце би ја сврстеле ете во таа еротска игра. Но власта која тогаш се формира нели или која се наоѓа тука на овие македонски простори, тоа го оценува како порнографија. За кој период зборуваме? После војната. И како порнографија тие не само што го осудуваат, чинам дека беше на еден ден затвор и неколку динари казна, туку бараат и да се срушат, тоест да се изгребат тие дела во кафеаната Океан. За жал, задржана една или две фотографии од тие дела. Делата се неповратно уништени, бидејќи, ете, тоа е тој дел кога се уште
современната уметност нема толку убаво забраздено во македонските, во македонското тло. Тоа забраздување го прави меѓу останатите и Никола Мартиновски за понатамошно да се разбери и да се вплоти таа уметност во македонската уметност. Токму така, Мартиновски е еден од пионерите на таа македонска современа уметност, а тоа можеме да погледнеме и во другата просторија, каде што на еден навистина специфичен начин се објаснети обичаите што се случуваат тука во неговиот роден град Крушево. Да, точно така, точно така. Повелете. Еден од обичаите кои што Мартиновски го представува, каков обичај е во Крушево? Што се случува на оваа негова слика? Јас би започнал ете темелно или од самиот почеток дека во цела оваа соба, како што спомнавме пред малце, во неговата фаза на обнова се сретнуваат неговите дела на обичаите на Крушево. Имено љубовта кон својот град. Иако тој живее во Скопје, иако делува и на други места низ Европа, неговото крушевско во него она што е не престанува. Така да тој ги прави овие неколку слики во кои ги прикажува конкретната предна слика и мендените на Крушево. Зошто е тоа специфично за Крушево? Бидејќи, гледате, оваа слика може да ни кажи многу приказни. Почнувајќи од етнолошкиот аспект, како биле поставени собите, одаите во Крушево, дека тука се застапени тие шарени килими кои се, дури чинам според формата, овој килим треба да е и од козина, т.е. од волна од коза. Шарените зидови кои доста често биле и сликани. Малте не имало богати куќи каде што на зидовите имало толку фрески, што би рекле дека се наоѓате во некоја црква. Богатите, влабнатите мусандри, витрини. Гледате горе на таванот виси светилка. Значи, тоа се тие периоди кога иако нагазиени ламби, животот во Крушево е сепак во една отмена категорија. Гледате како луѓето, по старите луѓе веќе може да видиме дека носат она стандардна крушевска носија. Или дел од крушевските носија, и да бидам попрецизен, или имаме повеќе народи, етникуми и така натаму. Мажот со цигара кој влегува е во алафранга, жените се исто така во тие европски модерни фустани. Всушност, тоа е оној период кога се прекршува, кога завршува, тоест кога во Крушево влегува тој европски манир на облекување. Така да ова слика колку работи ете сега нас ни чува во паметење не само за како уметност, туку за сите тие и обичаи, но и интериерни решенија. Токму така, како една архива, што се точно така, значи една слика голем фонд на податоци ни чува. А конкретниот обичај именден исто Крушево бил интересен, па мислам дека се уште е делумно зачуван, со тоа што ние кога се слави именден на некој од мажите, значи во Крушево именден слават мажите, не жените. Кога се слави именден, вие одите на, ајде да речем, на 20, на 30, во 30 куќи каде што има именден. И целата процедура се состои во поздравување со домакинот, нели давање блосов за многу години, да е седнување, таблата со чашка, ракија, вино, сок, бомбонче, како сте што правите, тоа е тоа. Значи 5 минути, ајде, ќе претерам ако речам 10 минути, и тоа се станува и се продолжува во другата куќа, во третата куќа. Крушево биле врвулици од народ кога имате одредени имендени. Така да тој обичај можам да кажам дека и денес е делумно задржан, секако кај помладата популација веќе навлегуваат оние обичаи каде само ужи круг се сбираат,
посебниот дел по блиските, најверојатно со поголеми трпези и така. Наредната фото слика? Како што го кажав во првата слика, еве го повторно истото и во втората слика, само сега се надоврзува точно на она што кажав, веќе имаме и насликани зидови. И повторно стариот член на семејството го гледаме во народната носија, додека сите останати се во една модерна европска носија. Значи, на дополнување на она што може како архива да го следиме во првата слика, го има и во втората слика, но веќе типографски малце поинаку, зашто секоја куќа имало своја приказна. Она што е интересно, она што можам да го забележам јас, е тоа дека и пред повеќе од 100 години, Крушево оди околу една мала средина, и следи буквално, како што забележаме, сите европски трендови абсолютно, во тоа време. Абсолютно. Крушево станува центар на културата. И без разлика дека тоа е малте неотфрлено место, нели, на планината горе, како да е, пред се, предпоставувам, заради печалбарското население кои ги пресликува работите од европските земји каде што оди на печалба, но и она население кое се наоѓа во Крушево од типот на еснавско население, тој ги прима како добри и одма ги користи во својот живот. На другата страна веќе може да ги видиме други обичаи, тоест обичајот на свадба, дејствијата на свадбата се случувале во домовите и повторно, да не се повторувам, ги гледаме сите тие ентериерни решенија на крушевските домови. Она впечатливо дека невестата има свое место на таа главна маса, додека останатиот дел од народот е во дворот, каде што прославува и слави, а музичарите се тука во главната соба, додека во наредната слика, каде што повторно е свадбата, овде веќе го гледаме оној благослов кој невестата го бара од родителот на својот сопруг. Повторно ќе кажам или ќе се надоврзам едни мали енциклопеди на крушевските обичаи ги зачува во овие слики Мартиновски. Да продолжиме кон наредните соби кои што нудат навистина изврсни дела. И повторно тука ги имаме тие двострани скали. Двострани скали кои преку повторно стеснувањето накачуваат на вториот кат. Овој последниот кат од галеријата на Мартиновски. Да. Вториот последен, нели? Го кажавме гостинскиот дел на староградските куќи и во долниот ходник или познати под името чардаци, и во долниот чардак и во горниот чардак ги имаме сместено графиките на Никола Мартиновски. Тоа се 21 дело на едно место со кој нема кој друг да се пофали освен оваа галерија. Тоа се овие тука. Да, тоа се овие слики и во долниот чардак, во кои може да се видат повеќето техники покрај графика, линорез, дрворез, линорез во боја, меѓу кои тие во боја кои ги спомнавме се приметуваат, нели, од таму и додатните овде. Што е интересно, што тој овде ги опфаќа младите луѓе, децата, младинците, нивниот живот. Но, ете, баш тука на оваа графика може да се примети и доилка. Значи, покрај неговите доилки кои ги има во сликаните на платно со боја, овде ви гледаме доилката и во еден друг формат, нели, во црно-бела боја. Кога станува збор за доилките, тука имаме една можеби од најпознатите негови слики, што се наоѓа во следната соба, која што, според оние информации, како што го имам,
Македонија или Југославија во тој период тешко си ја повреќа од Париз, каде што била на изложба, поради незината вредност, мислам дека не сакаа да ја дадат парижаните назад, но ете се успева преку тие дипломатски канали. Интересна приказна, би рекол, околу незиното патешествие за време на периодот кога била дадена на изложба во Париз, како приказна ја имам чуено и јас, но ете колку и да сакав, колку и пробував да најдам податоци, реални податоци, реални докази за тој настан, ете не можам да го потврдам дека тоа така било или само една легенда која ја следи убавината на оваа слика. Да, токму тие легенди најчесто произлегуваат од навистина маестралното дело кое што сега ќе имаме ете можност да го погледнеме, а тоа се наоѓа во овој ќош на оваа просторија. Македонска Мона Лиза во ликот на најубавата доилка би сакал ете да ѝ дам таква чест на оваа слика. Бидејќи не е една и единствена доилка која тој ја слика, импресиониран од мајките, од жените, пред се и жените како мајки, жените како столбови на една куќа и на едно семејство, тој ги слика во најблагодатната фаза, нели во фазата кога тие го хранат со своето чедо. Така да, многу често ги има во своите дела, но ова би одвоиле како најдобра. Е сега кога веќе сме дојдени до овој дел на неговото творештво, јас би сакал да кажам дека тој не престанува да работи и во периодот на Втората светска војна. Тој се повлекува од Скопје во Крушево, бидејќи веќе нема своја куќа, неговата куќа е уништена за време на бомбардирањето на Крушевската република. Тој живее кај својот шура и воедно шурата кој е воедно партизан му прави негов портрет. Така да покрај останатите дела кои го осликуваат периодот на Втората светска војна, тоест го означуваат творештвото негово Втора светска војна, може да се види и овој лик на неговиот шура кој го поврзува директно со неговата врска, нели, со Крушево. После тоа може да ги приметиме и да ги забележиме неговите дела «Мртвата природа», доста застапените пастрамки кои ги слика со нивните специфични карактеристики на секоја слика посебно. Ѓумот како еден од стандардните домашни садови во секоја крушевска куќа. Но и една слика на овој зид ќе видиме која е насликана 1948 година, која се вика Илинден. Тоа е всушност представена борбата, епската борба на Мечкин камен, каде што последниот напад на османската војска која доаѓа од битолскиот гарнизон го нападја војводата Питугули. И со навистина големи тешкоти го зазема и последниот дел од бастионот на револуцијата. Но повторно ќе кажам што ние ќе прочитаме на оваа книга или што всушност се содржи во оваа книга. Интересно е да имаме тука и една представа на еден топ, но и видете оваа фигура. Оваа фигура е човек востаник кој во рацете држи камен. 1948 година, кога ние ќе би го посетиле, тоа е кога се посетува споменикот Илинден, кој е изграден 1974, Јордан Грабул на една од галериите, оформени нели во прозорите, прави една фигура на човек со камен во рацете. Значи, тоа е 1974. И последно, на самото место на Мечкин камен, Димо Тодоровски ја прави повторно скулптурата на човекот со камен во рацете. Јас не сакам да тврдам или да правам некои посебни, да речам,
илузии, но чинам дека точно оваа слика на Никола Мартиновски, точно овој дел на оваа слика е иницијатива за правење на тие други делови, па и споменикот на Мечин камен. Секако тоа се современици, тоа се автори од модерната современа, нели, пардон, од современата македонска уметност, меѓу себе доста контактибилни, ги знаат делата на своите современици, така да, ете, многу интересно совпадјање, па јас мислам дека сето тоа потикнува точно од ова слика. Навистина интересни моменти и ни остана уште една просторија да. Со сликите на великанот Мартиновски да ја погледнеме и неа. Да, погледнете. Како што можеме да погледнеме, еве тука имаме уште една дојлка од Мартиновски, е една од многобројните негови вакви навистина прекрасни дела. Точно. Но тука се наоѓа уште една слика која ја представува покрај неговата специфичност во сликањето, гледате какви се тие карикатурални тела, фигури, издолжени, танки, но повторно тука го наоѓаме она што сакал експресивно да ни го покаже Мартиновски, а тоа се игранките кои биле синоним на неколку генерации после војната. Така да и самата име на сликата која се нарекува електрични гитари, ни ги покажува тие игранки, тие веселби кои се случувале во еден ден од седмицата. Продолжените, нели, во продолжение може да ги видиме повторно пастрмките и две впечатливи слики кои нема да сгрешам ако речам дека се навистина редкост, се работи за масло на стакло, кое се слика од задната страна на стаклото. Дефинитивно техника која, еве, гледате колкав простор поминавме, меѓутоа оваа техника ја среќаваме само тука и само на овие две слики. Тоа зборува обратно е сликањето. Обратно е сликањето и е со масло на стакло, значи една предпоставувам потешка форма, потешка техника за разлика од маслото на канвас или цртежот, графиката и така натаму. Еве неколку зборови, цело време со нас го носите каталогот, а тоа е најновото дело од оваа установа, галеријата на Мартиновски, која што излезе токму наменето за целиот овој објект. Да. Практично ја раскажува на некој начин, тоа е ваше авторско дело, приказната на галерија Мартиновски. Да, точно така. Тоа е каталогот кој после, ќе речам, неколку каталози кои биле направени од отворењето на оваа установа, кои генерално се задржуваат на преписот на професор Борис Петковски и началното, да речам, представување на делата кои се овде во оваа галерија, ние немавме податоци за севкупните дела на ова галерија, како и нормално делот, скратен дел, но сепак од целиот период на неговиот живот. Така да во овој каталог јас успеав да ги поместам и архитектонските карактеристики, самиот објект, како нормално и биографијата, биографскиот дел на авторот Никола Мартиновски и овој каталог ги содржи точно сите дела кои се овде во ова поставка која имаме ние во Националната установа. Се надевам дека еден нареден период ќе имаме втор каталог, но тоа ќе биде каталог кога веќе ќе имаме една малце своевидно поизменета изложба. Секако тоа не може да биде за брзо време, сака многу поголема работа, но се надевам дека ќе имаме една малце поинаква поставка во галеријата. И како што го започнаме по ово наше видео со архитектурата, со староградската крушевска архитектура и тоа како бил животот пред 100 и повеќе години, еве за крај да погледнеме како изгледала една соба од 19-тиот век, за тоа како бил животот на крушевчани во тој период. Повелете. Ево ова е таа соба. Како што гледаме, имаме и столици, маса, стари фотографии,
А можеме и да седнеме малку да одмориме од целото. Како тие се чувствувале кога ќе седнеле тука. Дали ова е класичен изглед на една староградска крушевска дневна соба? Да, би рекол дека влегува во тие класични форми или модели, но секако од одреден сталеш. Значи не секој во смисол на економската моќ или во добиените сознанија имал вакви соби. Но генерално канабето како канабе е присутно во тие гостински делови. Зборуваме овој простор за седење. Да, тоа е таа дрвена клупа која се нарекува канабе. Плетените сламени столици кои доста дел од Крушево и се уште ги имаме, може би како една своевидна старина. Друго што овде може да видиме е шарениот килим, домашно ткаен, значи килимите во Крушево ги ткаеле малте не, ајде да не претерам на во секоја втора куќа. И оно што е интересно од архитектонскиот карактер, секако во ентериерните делови, е огништето. Приметивме дека во цела конструкција на куќата прозорите се најповеќе од источно-јужниот дел, тоа со делот од каде што доаѓа светлина и топлина. За разлика од тоа, северниот зид нема прозори, освен во чардаците, каде што има по еден прозорец заради светлината. Северниот зид се користел исклучиво за огништата, бидејќи овие дебели камени зидови се многу голема изолација, како за во лето, така и за во зима. Но проблемот за грејење во зима со ваквиот материјал е тоа што тој камен тешко се загрева. За да вие добиете топлина во просторијата, мора да го загреете малце подолго и повеќе. Со тоа што огништето е во тој зид, фактички самиот зид многу побрзо се загрева, кој однадвор е најладен, нели, на ударот на север. Така да се служеле со доста мудри архитектонски солуции и делови. Ви благодарам за целиот овој разговор. Се надевам дека ќе им биде интересен на гледачите, дека доловивме навистина интересни нови моменти од ликот и делото на нашиот великан Никола Мартиновски и дека оној кој што не бил, ќе дојде во Крушево, ќе ја посети оваа галерија, навистина има што да се види и дека и понатаму овој музеј ќе биде еден од најпосетуваните не само во Крушево, туку и во целата наша држава. Апсолутно, и јас ги делам вашите надежи. Убаво е да секој човек во една мала држава како што сме ние да се пофали со посетата на оваа галерија, бидејќи покрај уметноста и етнологијата, етнолошките делови кои може да се видат и сите овие приказни кои ги раскажавме, мислам дека ќе види секој човек уште позадоволен. И уште еднаш ви посакувам да погледнеме и втор дел од каталогот, каде што подетално ќе бидат обработени сите овие фотографии, слики кои што ги имаме од уметникот Мартиновски. Се надевам. Благодарам.